Продолжуваме со неделниот микс на културни теми, овој пат тема ни е балетот. Кога станува збор современиот балет, тој низ годините навистина има свои представници кои што ги граделе цврсто темелите и навистина кога станува збор балетот имаме голема традиција, а сето тоа ни сите овие години и се покажува и докажува со сите представи кои што ги имаме и токму затоа треба и да ги некако да им дадеме признание на сите кои што и самите темели на балетот го всадиле токму во Македонија. Еден од примерите такви е и Антон Тони Баталаковски, истакнат балетски уметник, педагог и културен деец, чие творештво остави длабока трага во македонската танцова сцена. Неговиот животен и професионален пат е овековечен во монографијата Мојот пат, дело на двајцата автори, професор доктор Сонја Здравкова Чепаровска и професор доктор Александар Трајковски. Токму тие ни се денеска нагости, со нив ќе разговараме за процесот на создавање на монографијата, за личноста на Баталаковски и за значењето на ваквите дела за културната меморија. Добре ни дојдовте. Најдовме. Јас вчера прочитав монографијата, буквално во еден здив. Толку сте концизни, јасни, а морам да кажам дека и навистина е емотивна самата монографија, така што ети за читателите, односно и за гледачите, сите што ќе имаат можност да ја прочитаат, како што спомнав, така ни пренесувате и од животот професионален и личен на Антон Баталаковски, но толку еден, да кажам, лесен начин. Не било лесно сигурно да се склопи, вие ќе ни кажете о продолжение, но мислам дека го постигнавте ефектот на разбирливост, на јасност, така што ете честитки од мене пред се. Благодарност. Па сега и ве кажете ни за почеток, што ве потикна всушност да започнете со подготовка и со креирање на монографијата Мојот пат? Повелете. Како што рековте и вие во најавата, може да направам тука да објаснам, ние често го нарекуваме Тони Баталаков, иако неговото официјално име е Антон Баталаковски, меѓутоа во текот на неговата кариера Тони Баталаков е прифатено, општо прифатено од страна на публиката, на колегите, на неговите соработници и од негова страна. Така што и во книгата може да сретнете во некои рецензии, во некои написи од минатото каде тој е ословуван како Тони Баталаков, иако официјалното име е Баталаковски. Значи, Тони Баталаков е еден од маркантните фигури на македонскиот балет и ние подолго време сакавме да направиме една монографија со колешката Сонја, да го вековечиме неговиот лик и дело во една книга, нормално сето тоа и во договор со неговата фамилија. Меѓутоа баравме погоден термин. Тој погоден термин рековме да биде 2025 година, кога се навршуваат 80 години од неговото раѓање. И сакавме на еден начин тој јубилеј да го заокружиме, да го оформиме со една монографија, така што книгата излезе минатата година, иако ја промовиравме сега оваа година пред неколку дена. Така. Професор Кеве, за вас, што беше некако најпредизвикувачки во тој истражувачки дел? Затоа што вие навистина многу сегменти од животот, и професионален и приватен, буквално од најраното детство, се спомнуваат и родителите на Тони Баталаков, ете можеме и така да го ословуваме, се е вметнато тука? Најнапред да кажам дека со колегата имавме одлична соработка, без да можеме заеднички да го спроведеме сето ова, немаше да го имаме овој резултат. Тој го истражуваше делот на неговиот приватен живот и педагошката кариера во училиштето. Јас ги пишував деловите за неговата интерпретаторска дејност, за репетиторската дејност и за неговото директорување. Секој од нас се труди да остави некаков траг. Тони Баталаков направи тројно маркирање со својата дејност. Значи, не го забележуваме само како истакнат играч, првенец, кој обележал еден период, значи тој се поистоветува со некои улоги.
Јас го познавам лично, ми беше и професор, ми беше и колега додека работев во балетското училиште. И навистина го гледате покрај вас и го гледате на сцена. И беше и како личност исклучителен. Тој момент што го забележувате емотивниот, се трудевме да го доловиме, бидејќи секој од нас може да напише научен труд. Меѓутоа не е тоа намената на една монографија. Монографијата треба да допре до читателот и да пренесе една емоција, една личност, еден карактер. Мислам дека тоа ни беше водилката во пишување на самата монографија. Така. Кој според вас е најзначајниот придонес на Тони Баталаков кога станува збор балетот? Неговата кариера долго време траела, нели, како педагог и како... Тој прво како играч навлегува во секој лик. Не му беше предизвик да технички да достигне совршенство. Тоа беше само алатка за градење на ликовите. Длабоко продираше психолошки и создаваше ликови за паметење. Тој квалитет го пренесе и во својата репетиторска дејност. Навистина работеше со играчите, помагајки. Во сеќавањата имаме многу сеќавања на млади колеги кои се сеќаваат како ги поттикнувал, како ги поддржувал, како во моменти на слабост го наоѓал вистинскиот збор. Значи беше човек со големо Ч. Од друга страна, периодот на директорување, кој е 10 години, исклучително долг период, помина во негов знак. Не само што го подигна репертоарот, успеа да донесе врвни кореографи и интерпретатори од Русија, меѓутоа внимаваше на баланс, да има и од западните земји. Потоа нашите играчи се пласираа надвор, имаше една двонасочна линија на колаборација во тој дел. Значи, во секој сегмент можеме да зборуваме за неговите квалитети. А кога станува збор, еве, професоре Трајковски, за неговиот личен карактер и уметничка филозофија, еве, спомнавме дека вие малку повеќе приватниот живот или го истражувавте. Да, знаете како што рече и професорката, да се напише една ваква книга, нормално треба да се извлечат, да се извлече суштината, треба да се извлечат повеќе нитки кои што се интересни и кои што убаво ќе го отсликаат неговиот карактер. Додека го истражувавме неговиот животен пат, неговиот почеток, влез во балетската уметност, развојот во балетската уметност, неговиот зрел период како човек, како уметник, најдовме на многу интересни факти, кои што го презентираат како еден човек со идеја, еден човек со визија, човек со авторитет, човек со смиреност и со поддршка за сите околу него. Што е денес и реткост, ако можам да забележам. Па, Сакам да кажам да си помагаат едни со други. Тони Баталаков припаѓа на еден Старков на луѓе, Старков на професионалци, Старков на уметници. И убаво би било неговиот пример да го преземат и помладите, за да може баш онака како што тој е воспитано и тој воспитувал, да се продолжи една линија во целиот тек. Неговиот животен пат е многу интересен, јас може да откриеме нешто како е започнат во неговото соседство во Ново Мало, тоа е стар скопјанец по родителите. Во неговото соседство во улицата живеел големиот уметник, балетски педагог, кореограф, играч Александар Доброхотов. И Тони Баталаков најверојатно имал таа среќа да расте со него и со неговата сопруга, оперската пејачка Евдокија Доброхотова, кои што за рака го носеле на представи, на балетски представи, на оперски представи во тоа старо Скопје, во Стариот театар. И Доброхотов
тој професионалец кој што пронаоѓал таленти за да го обликува, за да го развива македонскиот балет, го видел потенцијалот во својот млад комшија, сосед, да, и буквално го вовел во ова уметност. И потоа тој влегува во неа и навистина целиот свој живот ја носи во себе. И многу исто така интересно е како спонтано се случила и прво дружењето, па симпатиите и на крај љубовта со неговата сопруга. Многу интересен е тој момент. Да, знаете, ние правевме интервјуа со неговата сопруга Лијана Баталакова, исто така балетски уметник, која што изворно ни кажуваше некои работи од неговиот живот, кои што не може да се најдат, да се прочитаат или кои што не се запишани до сега никаде. Меѓутоа, преку низините искази, ние ги срочивме и ги вметнавме во книгата. И навистина тие од другари, од школски колеги, да, потоа стануваат колеги и на крај животни партнери до крајот на неговиот живот. Така, колку архивски материјали, фотографии или сведоштва беа вклучени во книгата, бидејќи навистина можеме да видиме многу фотографии тука и доста сведоштва, како што спомнавме, на колеги, на семејството. Истражувањето, барем мојот дел од истражувањето, се поклопи со еден друг проект кој го работам во меѓувреме, така да потрагата по фотографии. Некои фотографии се земени од архивот на Националната опера и балет. Голем дел од фотографиите беа во личната архива. Потоа колегите навистина се одзваа на повикот што имаат од фотоматеријал да го дадат. Сеќавањата беа концепирани така што избравме луѓе кои ќе го поврзуваат неговиот живот од самиот почеток, па се до неговото заминување во не пензионирање, туку повлекување од балетската сала. Например, имаме две изјави од Олга Панго и Саша Евтимова, на кој тој им бил помошник во репетициониот процес на нивните први кореографски дела. И тие се сеќаваат навистина како ги поддржувал, како ги поттикнувал. Тоа се моменти на преиспитување на себе, кога вие правите едно прво кореографско дело. Потоа тука е сеќавањето на мојот ученик Марко Мицов, кој е моментално во Америка, како работел со Тони Баталаковски. Тони Баталаковски беше дел од училиштето, меѓутоа беше репетитор и инсистираше талентираните деца од училиште да се земат и да се ангажираат во репертоарот професионален. Така да, навистина, човек кој правеше мостови, кој правеше база за стабилен развој на танцовата уметност во Македонија. Еве, професоре Трајковски, да спомнеме за анегдотите и за оние помалку познати факти. Еве, го начнавме тоа, меѓутоа, кои факти од животот на Баталаков може би се важни да се спомнат, односно ги има во монографијата и читателите ќе можат да ги, гледачите ќе можат да ги прочитаат? Многу интересен моментот дека тој живеел во кулите на Градски зид, веднаш позади монтажниот објект на тогашниот Македонски народен театар, сегашен театар Комедија. Што се вели, неговата работа му била во дворот. И тој постојано бил на релација дома, театар. И во околината познатиот ресторан Букет, спроти театарот, каде што во целата таа комуникација со сите други чинители на балетската уметност од тој период се разговарало за балет, се размислувало, се развивале идеите за сето она што подоцна се прави на сцената. Меѓутоа дома кога ќе дошле со неговата сопруга, со неговите деца,
за балет не зборувале. Тоа е доста интересно. Доста интересно, да, заради тоа што најверојатно несвесно тоа си го одредиле својот дом да биде дом за семејството, како и сите останати домови, каде што иако имаме двајца балетски уметници, балетот го оставаат во театарот. Тој на еден начин би пренесен во балетот. Неговата покрај балетската уметност, негова голема пасија бил и риболовот. Има фотографии тука некако. Да, одбравме бидејќи на вистина тоа е еден дел од неговиот приватен живот, еден момент на релаксација, еден момент на одмор, еден момент на медитација, и тој во тоа бил комплетно пренесен и тоа представува еден битен сегмент од неговиот живот. И исто така како пасиониран спортски навивач, кој што со големо задоволство ги следел сите надпревари во тоа време што се одржувале, и некако помеѓу сите тие нешта се одвива неговата животна врвица во тој контекст. Така, професорке Здравкова Чепаровска, кажете ни колку е всушност важно младите генерации танчери и уметници да ги познаваат ваквите личности од нашата културна историја? Особено е важно, бидејќи изведувачките уметности се врзани со мигот. Тие се случуваат овде и сега, и со спуштање на завесата за секогаш замира уметничкиот чин. Доколку ние немаме вакви сведоштва, навистина е многу тешко да се сознае нашата историја, да се сознаат корените. Ова е некаква база врз која се поставува надградбата. Секоја уметност еволуира, меѓутоа ние мора да знаеме од каде сме почнале. Така што ваквиот вид на монографии и книги за белешки се од клучно значење. Она што е интересно, додека го пишувавме овој труд и за сите понатаму книги кои ќе се однесуваат на историјата, е тоа што во одреден период има многу критики, балетски критики, дури за еден лик, ликот на Јаго и ликот на Марко се истакнуваат во неговата ликот на Јаго во неговата биографија, има по неколку критики. Значи, јас бев поставена пред задача да избирам од тие критики кој сегмент од која ќе ја вградам. Денеска тоа го немаме. Навистина сме едноставно хендикепирани во тој поглед и останува на она што ние сега ќе го сработиме и ќе го оставиме за идните генерации. Тоа е проблем. И тоа е проблем, заради тоа што ние сме можеби во една привилегирана позиција да пишуваме врз основа на материјал кој што е оставен. Тие што ќе дојдат понатаму, кои што ќе пишуваат за ова време, нема да имаат од каде да прочитаат, а ние и сега имаме врвни уметници на балетската, на оперската, на концертната сцена, кои што творат, кои што презентираат, кои што креираат, а никаде тоа не е запишано, никаде не е тоа оценето, никаде не е тоа вреднувано, да видиме дали е добро, дали е помалку добро. И нема врз основа на што подоцна не е некој како нас да работи книга за некој кој што е сега актуелен. И нешто да остане за тие нови генерации. Од тој поглед нема мета ни театарска, ни филм, се помалку. Се помалку. Ретко. Да се пишува критика за театарот, за филмот и така натаму, тоа апсолутно не достига. Во однос на животот на Тони Баталаков, интересно е дека неговите деца Катерина и Иван не ги продолжиле стапките на нивните родители. Па еве, кажете нешто повеќе за неговите деца, за работката со нив. Значи, нели додека создававте? Мораме да го кажеме тоа, да го истакнеме дека неговото семејство, неговите деца и неговата сопруга беа комплетно влезени во целиот процес на создавање на оваа книга, со целата поддршка кон нас во однос на сите оние потребни работи кои што ни беа весници, интервјуа кои што ги сочувале, фотографии,
искази, контакти со негови другари со кои што не споија за да можеме да обликуваме оваа форма и нормално нивната помош и поддршка и всушност влог во објавувањето на книгата, во промоцијата која што се одржа во Националната опера и балет. Сите од неговото семејство со една таква љубов и посветеност зборуваат за него што знаете како дури и тоа е тој еден емотивен момент. Кај нив дома живее ликот на Тони Баталаков. И тоа е многу убаво. Многу убаво кога ќе видите како неговите домашни се однесуваат со љубов, со посветеност, со почит, да, и со воодушевување на неговиот лик и дело, не само како балетски уметник, туку и како татко, како родител, како човек пред се. Ама тоа и се рефлектираше на начинот на кој е напишана книгата. Да, навистина, таа емоција која ние ја добивме, која ние ја понесовме, ја преточивме во ова четиво кое се наоѓа денеска пред нас. А колку време ја подготвувавте? И како беше генерално меѓу вас соработката? Спомнавте дека ги поделивте некако улогите, меѓутоа сигурно сте се консултирали и соработувале. Апсолутно. Меѓутоа и добро е кога има два автори да се конципира тргајќи од личното јас. Секој си има свој начин на пишување, секој си има некакви поенти. Јас повеќе навлегов во стручниот дел, бидејќи тоа ми е моја професионална вокација. Колегата повеќе го опфати оној дел семејниот живот, предисторија, предуслови. Се пишуваше можеби 6-7 месеци, можда и подолго. Предходно ги собиравме материјалите, се консултиравме што можеме да добиеме, плюс навистина има некои раритетни фотографии кои јас, кој цел живот се бавам со македонскиот балет, за прв пат ги видов. Така што беше извлечено најдоброто и сублимирано во еден ваков формат. И знаете, многу е, јас и колешката се разбираме, имаме, што се вика, на иста бранова должина. Што е многу важно. Што е многу важно, да, и ние, иако секој си го работеше својот дел индивидуално, меѓутоа ние и не се мешаше нормално во другиот, меѓутоа цело време ние комунициравме, и разговаравме, се договаравме, го обработувавме ликот и делото на еден начин преку наши разговори. И тоа и таа наша мисла, да речам заедничка мисла, се рефлектираше и овде во... Некако чекор по чекор се појавува идеите, сеќавање да ајде една група на луѓе. Па како ќе ги селектираме? Тука има луѓе кои не се во Македонија. И моментот како да стапиме во контакт со нив, како да ја форматираат својата мисла. Па потоа дојде моментот, ајде да вклучиме регистри, бидејќи низ тие регистри всушност се гледа се што направил Тони Баталаков, од играчка кариера, од награди кои се добиени. Значи, верификација на неговата директорска работа мора да се истакне, се огромен број награди добиени на југословенско ниво. Значи, тој успеал да го подигне македонскиот балет, кој е историски многу подоцна етаблиран и конституиран во однос на другите југословенски центри. Така да тој период е навистина период со кој ние може да се гордееме во однос на достигнување. А тоа доста и тежок период бил пост земјотресот, нели? Неговиот во однос на зградите, нели, сепак во монтажна зграда била и така натаму. Тоа е всушност директорот кој што го внесува балетот во новата зграда, во новиот објект. Баш тој период, тоа раздобие го опфаќа. Таму има во книгата интересен момент каде што се поставило во новиот објект има 2 балетски сали кои денеска ги користи балетот. Во еден момент се поставило прашање
во едната да влезе драмата. Тони Баталаков, значи, бил таков човек кој аргументирано знаел да ги застапува. Многу беше тивок, многу беше смирен, меѓутоа дипломатски знаеше се да изведе, кој се изборил таа сала да припадне на балетот. И денеска тоа е некаков стандард. Меѓутоа, кога ќе прочитате дека имено користењето на двете сали му го должиме на Тони Баталаков, ја гледате неговата габаритност и неговиот навистина менаџерски дух. Апсолутно. Во однос на наградите, во самата монографија дури изјава од Баталаковски има, каде што тој вели дека досега награди не добил. Еве сега вие, јас карикирам, вие нели точно ќе ни кажете. Меѓутоа поскупно му е сепак доделена награда, ја превзела неговата ќерка, па еве околу самите награди, околу тоа како тој ги доживувал, пренесете ни вие. Па, значи, точно таа изјава, намерно сакавме да ја ставиме во книгата, дека тој со неговиот влог што го направил, за време на неговиот живот не бил награден. Иако и самиот кажува, бил еднаш предложен за наградата 13 ноември, меѓутоа не ја добил. Што е знаете, пропуст. Апсолутно. Пропуст на општеството, пропуст на оние кои што ги доделувале на наградите, не негов, туку на тие кои што ги доделувале. Меѓутоа, постхумно, тука еве колешката ќе каже повеќе за тоа, на фестивалот кој што го организира се даде награда на Тони Баталаков. Факултетот за музичка уметност има една традиција, освен фестивалот Криденс Денс, секој јануари да посветува една представа на видни личности. Така го одбележавме 90 годишниот роден ден на композиторот Беранџолица. Па потоа една представа посхумно на Кире Костов му посветивме. Последната година, всушност, кога се наврши 80 години од неговото раѓање, представата му ја посветивме нему, иако беше веќе починат, и на балерината Емилија Џипунова. Така се роди идејата и уметничкиот борд кој ја предлага наградата да му биде доделена плакетата за трајни вредности која се доделува во рамки на фестивалот Криденс Денс. Одлична иницијатива, одличен предлог, навистина. И одлична реализација. И на еден начин се исправи, да речам, неправдата од минатото. Да. Дали оваа книга, верувам дека да, но еве и вие ќе ни кажете, може да биде поттик за и во иднина да бидат креирани монографии за наши врвни уметници? Апсолутно. Ние со оваа книга правиме еден влог во македонското книгоиздателство од областа на уметноста и кое што не е многу богато заради тоа што не се напишани толку многу монографии, а имаме многу личности за кои што треба да се обработат и треба да се овековечат. Се надеваме дека ова ќе предизвика и некој друг да работи и да се продолжи во оваа смисла и ние да имаме една колекција на една збирка на монографии каде што може да се прочита за се ова што ни оставиле овие видни луѓе. Вие нешто подготвувате, еве ако може да ни најавите што на што од ваши лични проекти моментално работите, бидејќи сме веќе кратки со времето. Јас лично го продолжувам во духот на објавувањето на монографии со професорката Снежана Анастасова Чадиковска, со која што повеќе пати соработувам. Подготвуваме монографијата за оперската првенка примадоната Ана Липшатоповиќ, која оваа година обележува 100 години од нејзиното раѓање и која што ќе ја промовираме на фестивалот Охридско лето оваа година. Одлично. Едва чекам да прочитам. Да. Здраве Боже, ќе имаме прилика. Со задоволство. Јас сум пред крајот, значи веќе се гледа пред печат е монографијата 75 години македонски балет. И навистина со нетрпение сите ја очекуваме, бидејќи е книга која се работеше навистина темелно и детално. Освен тоа, Факултетот за музичка уметност
Оваа година бележи 60 години и по тој повод исто група автори ќе ја работат монографијата посветена на факултетот. Покрај тоа морам да го споменам, бидејќи сум во одборот за организација, фестивалот Криденс Денс, кој се одвива секоја година, традиционално во јуни, со гости од САД, од Кина, од Полска, од Шпанија, Англија и така натаму. Ке биде интересно. Секако, многу ви благодарам за разговорот и ви благодарам што напишавте прекрасна монографија, како што спомнав, толку читлива, толку во еден здив се чита и само кажете ми каде ќе можат гледачите да си ја купат. Оваа монографија на промоцијата беше во голем број се подели и ќе биде застапена во одредени книжарници и во библиотеките широм државата. Отлично, ви благодарам за гостувањето. Благодарам на поканата. Почитувани гледачи, имав можност да разговарам со професор доктор Сонја Чепаровска Здравкова и исто така со професор доктор Александар Трајковски по повод објавувањето на монографијата Мојот пат, посветен на врвниот балетски уметник, педагог и културен деец, чие творештво остави навистина длабока трага во македонската култура и наследство, Антон Тони Баталаковски. Ви благодарам што бевте заедно со нас и во ова издание на неделниот Микс, а јас и моите колеги ве очекуваме во следното издание, кое што е веќе следниот викенд. Довидување.